Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Започна масовната имунизација во регионалниот вакцинален центар во Тетово. Земјава бележи скок од 3 места на светската листа за слобода на медиумите за разлика од лани. Од денес официјално започна уписот на ученици во прво оделение. Започна масовната имунизација во регионалниот вакцинален центар во Тетово. Дневно ќе се закажуваат до 1500 термини за вакцинација на граѓаните. 4200 вакцини од кинеската компанија Sinopharm пристигнаа во првата пратка, а се очекуваат континуирано и нови дози. Во 10 часот утрово започна масовната имунизација за граѓаните од Полошкиот регион во спортската сала на Медицинското училиште во Тетово. Од утре вакцинацијата ќе се одвива од 8 до 20 часот, со капацитет за прием на 1500 лица. Па денеска започна масовната вакцинација и вакцинацијата тече нормално. Се вакцинира со вакцината Sinopharm, се вакцинираат постарите луѓе, тие има термини, за денеска има околу 1400 термини, зависи колку ќе се вакцинира. Све е организирано, медицински кадар имамо, лекари имамо, брза помош имамо. Граѓаните кои ја примија вакцината велат дека се поминало во најдобар ред. 87 години се чувствувам добро. Друго нема ништо. Сигурно ќе биде и понатаму добро. Немам ништо, добро е. Добро е. 78 имам, 79. Добро, сега добро е, па сега понатаму здравје. Утро во регионалниот вакцинален центар го посети и тетовската градоначалничка Теута Арифи, која оцени дека се е подготвено за процесот на вакцинација да се одвива успешно. Тоа што е важно е дека целиот тим и сите технички подготовки се на место и важно е да овој процес продолжи понатаму, а уште поважно значи да се запазат закажаните термини. Важен е фактот дека капацитетите за вакцинација се големи, 1000 до 1500 луѓе од 8 до 8 часот, значи за 12 часа можат да бидат вакцинирани. Токму поради тоа со запазување на термините, мислам дека ќе се направи што поголема имунизација. Инаку во првата пратка за овој регионален вакцинален центар пристигнаа 4200 вакцини од кинеската компанија Sinopharm, а се очекуваат континуирано и нови дози. Ќе се соочиме со ужас без крај ако не забрза вакцинацијата, истакна епидемиологот професорот доктор Драган Данаиловски во интервју за телевизија Сител. Не знам, милион вакцини да дојдат сега и одеднаш да ги дадеме во 5 дена, едноставно ефектот на вакцинацијата не може да се почувствува во однос на она што значи ефект врз актуелниот епидемиски бран. Значи, ефектите можеме да ги чекаме за некаде таму после 2 месеци, отприлика, или дури и повеќе. Значи, би можеле да сметаме на вакцините за да превенираме можен есенски бран. Така што, од една страна. Од друга страна, динамиката на вакцинирање, каква што е сега во моментов, право да ви кажам, е мощна трома и според оној сајт Bloomberg, кај што следат постојано секојдневна динамика на вакцинирање, ако вака останеме со 1300-400 дневно просечно вакцини, тие предвидуваат дека 75% од населението би ни биле потребни 6 и кусур години за да ги вакцинираме сите. Значи, мораме да забрзаме нешто со темпото. Колку е тоа реално, јас не знам, ама без 5-16 на ден тешко да ќе можеме да сметаме на реално
зафаќање на голем број на население. Тоа што е значајно, што е многу битно, кога спомнувам многу брзо и многу голем опфат на население да се вакцинира, се однесува на ризикот на појава на така наречени нови мутанти. Ние многу лесно може да се соочиме со македонски мутант, како што индиците се соочија со индиски, јапонците имаат нивни јапонски, Калифорнија имаат калифорниски и така натаму, значи бразилските и јужноафрикански да не ги спомнувам. Значи можни се такви така наречени vaccine escape, значи мутации кои што се случуваат како обид на вирусот да избега од ефектот од обрачот што му се стега околу него со вакцинирањето од една страна и со друга страна стекнување на колективниот имунитет на природен начин. Значи, само ако брзо реагираме и само ако брзо опфатиме голем дел од популацијата, можеме да сметаме дека ќе го предухитриме, ќе му застанеме на патот на вирусот да не измутира како реакција на обрачот што се стега околу него. 3 мај се одбележува како Меѓународен ден на слободата на медиумите. Во таа смисла земјава бележи скок од 3 места на светската листа за слобода на медиумите за разлика од минатата година. Што е потребно за успешно новинарско работење? Слободно изразување, професионално известување, колку е застапена слободата на медиумите, особено во овие тешки времиња полни со предизвици. 3 мај се одбележува како Меѓународен ден на слободата на медиумите. Каква е состојбата во оваа смисла на локално ниво? Разговаравме со колегите Зоран Андонов, долгогодишен и искусен новинар, и Александар Самарџиев, исто така искусен новинар и уредник на порталот Тетово Инфо. Андонов вели дека многу е важна улогата на самата редакција во однос на професионалното новинарско работење. Слободата на изразувањето, односно на новинарското изразување, длабоко е поврзана со ставовите на редакцијата, односно колку новинарот има слободен простор од редакцијата да го кажува она што навистина се случува, односно објективно да информира. Новинарот може да биде објективен, но ако тоа редакцијата поради одредени причини не му го дозволува, односно го, да речеме во наводници, го цензурира на некој начин, тогаш и самиот новинар без да сака не е слободен, нема слободно информирање. Значи, ставот на редакцијата е многу битен. И тоа ја одредува слободата на новинарството во Македонија. И не само во Македонија, насекаде. Објективното новинарство мора да биде оној примарен дел од новинарското известување, бидејќи само така може ние како новинари да стекнеме доверба кај граѓаните, редакциите да стекнат доверба кај граѓаните. Во спротивно се случува она што во повеќето земји, па во голема мера кај нас се случува, односно не им веруваат на новинарите, не им веруваат на редакциите и све се сведува на некои нивни толкувања кои најчесто се погрешни. Самарџиев ја потенцира важноста на независноста на медиумот и непотпаѓањето на влијанија. Слободата на медиумите е една работа или процес кој што е во некаков магичен круг, нели, под наводници. Од една страна сите зборуваат за слобода на медиумите и нели нивно слободно изразување, слободно истакнување на теми и проблеми. Од друга страна го има проблемот со опстојувањето, за кое што се смета дека од некои луѓе во медиумите дека не би било можно без државна помош, што е контрадикторно само по себе. Доколку сакаме слободни медиуми, не можеме да го прифатиме она што некои се залагаат да има државна помош од владата со државни пари. Со тоа впрочем овозможуваме да има влијание државата врз медиумите, како тоа ќе известуваат и како тоа ќе работат. Во Македонија има голем број на фриленс новинари, тоест новинари кои што работат од дома, од далечина. Тие се најмногу погодени од таа условно речено слобода на медиумите, бидејќи се соочуваат со најосновни проблеми како што се
здравствено и пензиско осигурување, плати, во текот на пандемијата некои ги изгубија нивните привремени работи како фриленс новинари и така што за слободата на медиумите се уште мора многу да се работи. Фактички новинарството и медиумите имаат повеќе предизвици и проблеми отколку простор за да развиваат некоја поширока слобода на изразување преку медиумите. Инаку земјава бележи благ напредок на листата на Репортери без граници за слобода на медиумите на светско ниво, со што регистрира скок од 3 места во споредба со минатата година. Падната ограда на мостот на улицата Индустријска беше причина да интервенира територијалната противпожарна единица со поставување лента и дрвени палети, за да се ограничи движењето на минувачите, се со цел да нема несакани последици по животот на граѓаните. Падната е една од оградите на мостот на реката Пена, на булеварот Видое Смилевски Бато во Тетово. Вчера за овој проблем случајни минувачи пријавиле во пожарна и во полиција. Од територијалната противпожарна единица велат дека веднаш излегле на терен, се со цел да интервенираат со поставување на лента и дрвени палети, за да се ограничи движењето на граѓаните и да се избегнат несакани последици. Да, вчера после пладневните часови, значи околу 18 часот, во територијалната противпожарна единица од страна на граѓаните имавме многу пријави за појава на една несакана случка. Значи ни кажаја дека паднало металната ограда на мостот крши Автомотосавез. Значи задниот мост на реката Пена паднала металната ограда и од нас бараја помош да идеме и да интервенираме во таа случка. Од наша страна беше излезено одма. Значи на лице место видовме дека било падната една долга, значи металната ограда и моравме местото да го обезбедиме, значи со лента и со едни други работи кај што за граѓаните наши кои се движат, бидејќи фреквенцијата е голема тука на нашите граѓани, кај што се движат тука, значи и моравме да го обезбедиме местото со лента и така и постапивме. Во тие моменти некои граѓани значи беа вознемирени, значи беше падната металната ограда, значи пријавиле и у СВР Тетово, значи. Од општина Тетово за овој проблем добивме став дека во најкусможен период оградата ќе биде вратена во првобитна состојба, односно со нејзина санација ќе се започне уште денеска, со оглед на фреквентноста на оваа улица. Од денес официјално започна уписот на ученици во прво оделение. Гостеварските основни училишта се подготвени да примаат првачиња. При запишувањето покрај условите пропишани од Министерството за образование, училиштата се должни да ја почитуваат одлуката за реонизација што ја донесе Советот на последната седница. По продолжениот празничен викенд од денес официјално стартуваше уписот на првачињата, кој ќе се одвива во текот на целиот месец мај. Основните училишта во Гостивар ги отворија вратите за првоодделенците и подготвено ги дочекуваат родителите и дечињата. Документите за упис може да се доставуваат директно во училиштата, но и електронски. Новина што ја воведе Министерството за образование. При запишување на првачињата покрај вообичаените потврди и лична документација, годинава треба да се достави и потврда за извршен очен преглед. Новината е што освен документите кои треба да ги примаме и сме ги примале до сега кај педагогот, кај педагошката служба, педагог, психолог, дефектолог и еден наставник, годинава тоа може да се направи и преку услуги или услуги GovMK. Сите потребни документи, значи свидетелство од родени, потврда од примена вакцина, потврда од стоматолог, годинава имаме новина и потврда од офталмолог. Пошто родителите не биле запознани претходно, тој документ ќе може да го обезбедат во меѓувреме. Со почеток на учебната година, тој документ треба да го имаме како училиште, за да може учителките
учителите да бидат до знање, да знаат дека какво дете примаат и дали има проблеми воопшто со погледот или не. Освен ваквите законски пропишани услови, училиштата се должни да ја почитуваат и одлуката за реонизација, што ја донесе Советот на општина Гостивар на последната седница. Со неа определено кое дете во кое училиште треба да тргне во прво одделение, според местото на живење. Реонизацијата е со цел да има рамномерна распределба на ученици. Па јас се согласувам со тоа. Секој каде што го има училиштето, би требало кај што му е поблиску и детето да го води во училиште. И нормално сега некој да работи со 30 дечиња, а некој со 10 или со 15 и тоа не е во ред. Или да е бројката помала од 10. Сепак, ние сме централно училиште и нашиот број никој пат и не бил во прашање, пошто ние толку дечиња имаме. Реонот на кај што припаѓа училиштето Исмаил Ќемали, не било проблем запишување на дечиња. Во прво одделение во новата учебна година се запишуваат деца родени во 2015-та. По барање на родителот може да се запишат и деца кои ќе полнат 6 години до 31 јануари 2022, но со добиено мислење од педагог и психолог од училиштето. Уписите со доаѓање во училиштата ќе се одвиваат со посебен протокол за заштита од коронавирус. Задолжително е носење маски, одржување на растојание од 2 метри, дезинфекција, проветрување на просторијата за разговор и слично. Во текот на изминатиот ден за неносење заштитни маски парично биле казнети 37 лица од Тетово и 24 лица од Гостивар. Регистрирано едно прекршување на полицискиот час во Тетово и едно во Гостивар. Во продолжение следуваат деталите од полицискиот билтен. Вчера вечер околу 23 часот и 15 минути, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Гостивар на улица 18 ноември во Гостивар лишиле од слобода 19 годишен гостиварец, кој агресивно се однесувал и ги спречувал полициските службеници во извршување на службени дејствија, а кој исто така претходно ја прекршил забраната за движење. Тој бил задржан во полициската станица Гостивар и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе му бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера околу 2 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 35 годишникот Тетовски Пирок, кој пред семејниот дом му се заканувал на неговиот 54 годишен сосед, со когот претходно имале нарушени односи. По расчистување на случајот против 35 годишникот ќе следува поднесок. Вчера околу 12 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово привеле 37 годишен скопјанец, кој во близина на клучката за Тетовско горно седларце, управувајќи патничко моторно возило со скопски регистарски ознаки, направил сообраќаен прекршок, а откако бил запрен, агресивно се однесувал кон полициските службеници. Тој бил задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот. Вчера во 11 часот 25 годишникот Гостиварско Горјане во СВР Тетово пријавил дека околу 10 часот и 30 минути во Тетовско селце физички бил нападнат од 21 годишник и 35 годишник од ова село. Според пријавеното, едниот од напаѓачите употребил и дрвен предмет. Се расчистува и документира случајот и против инволвираните ќе следуваат поднесоци. Вчера околу 19 часот и 30 минути, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 38 годишен гостиварец, кој претходно физички ги нападнал неговиот 61 годишен роднина, сопругата и ќерката на роднината. По расчистување и документирање на случајот, против него ќе следува поднесок. Вчера во 15 часот во Гостиварски Врбен бил нарушен јавниот ред и мир, во кој учествувале 18 годишник и 21 годишник од една и 16 годишник од друга страна, сите од ова село. Се расчистува случајот. Вчера околу 18 часот и 50 минути во СВР Тетово било пријавено дека настанал пожар покрај регионалниот пат Скопје-Тетово во атарот на Тетовско Желино, при што гореле стари гуми, дрвени палети и поголема количина на хартија. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица, огнот за кусо време бил изгаснат. Нема повредени лица, се расчистува случајот.
Вчера во 18 часот и 25 минути во СВР Тетово било пријавено дека во гостиварски Балиндол патничко моторно возило со гостиварски регистарски ознаки, управувано од 26-годишникот Балиндол, удрило во малолетен пешак од Гостивар. Во незгодата пешакот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во гостиварската општа болница Ферит Мурат. Извршен бил увид на местото на незгодата од екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар. Ракометната репрезентација на Македонија се најде во третиот шешир во пресрет на ждрепката за Европското првенство во Унгарија и Словачка. Европската ракометна федерација официјално ги објави шеширите пред ждрепката за Европското првенство кое во јануари 2022 година ќе се одржи во Унгарија и Словачка. Ракометната репрезентација на Македонија се најде во третиот шешир заедно со селекциите на Белорусија, Исланд, Чешка, Словачка и Франција. Тоа значи дека нашата репрезентација нема да игра против овие селекции во групната фаза. Како можни противници од првиот и најквалитетен шешир се репрезентациите на Шпанија, Хрватска, Норвешка, Словенија, Германија и Португалија. Во вториот по квалитет шешир се селекциите на Шведска, Унгарија, Русија, Данска, Србија и Австрија. Како можни противници од последниот четврти шешир се репрезентациите на Холандија, Црна Гора, Украина, Полска, Босна и Херцеговина и Литванија. Ждрепката за групите за финалниот турнир од Европското првенство ќе се одржи во четврток со почеток во 17 часот во седиштето на ЕХФ во Виена. Континенталниот ракометен собир во Унгарија и Словачка ќе се одржи од 13 до 30 јануари 2022 година со учество на 24 репрезентации. Македонија по седми пат ќе биде учесник на европските ракометни првенства во машка конкуренција. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.